Па, ако има нешто. Дали ме сваќаш кога спорам? Дали ме Абе, дечки, ич не сте сменати, дури на снимките не ви се сменати. Мислите ќе не препознае? Абе, на кој прва му се појави? Не знам, да разбудиме. Кај сум? Кој датум сме? Бени, Ице, Џејлан, Зана, Мали, Дарко. Дали сонувам? Не, Кармен, ти не сонуваш. Денеска е многу посебен ден. Денеска е 18-тиот роден ден на наше мало. Уау, 18 години! Како лета времево! Да, навистина времето летна. Сите ние сега сме различни, пораснавме, живееме на различни места, дури некои од нас имаат и свои деца. Меѓутоа, каде и да одиме, духот на наше мало го носиме со нас. Се сеќавате ли колку се забавувавме и цело време чекавме да дојде лето, да снимаме, да се дружиме? Да, да, да. Како да не чекаме да се дружиме кога не третираа како ѕвезди? Воопшто не ни глумевме, си игравме и забавувавме. Кармен беше духот што не обедини. И како со магично стапче ги избриша сите разлики. Ама да бидеме искрени, некој друг ни ги наметна тие разлики. Да, да. Ама, наше мало беше огромна лекција за нас. Наше мало беше лекција за љубов. Многу работи научив од нашата дружба. И денеска тоа се трудам да им го пренесам на моите деца. Станавме амбасадори на пријателството во Македонија. Горда сум на вас, деца. Горда сум на нашата разноликост, на разбирањето што одсекогаш го имавте спрема луѓето. Затоа што кај луѓето ги ценевте квалитетите, а не потеклото или религијата. Некој е горд, а некој е гладен. Кармен, замисли желба. Посакувам приказната и духот на наше маало да живеат засекогаш низ пријателствата на децата денес. Среќен роден ден, Кармен!